Светиот апостол Тома, еден од 12-те големи апостоли. Со неговиот сомнеш во воскресението на Господ Исус Христос беше придобиена нова потврда за тој чудесен и спасоносен настан. Имено, воскреснатиот Господ повторно им се јави на учениците за да го увери Тома. И му рече Господ на Тома: «Дај ја раката своја и стави ја во ребрата мои и не биди неверлив, но верлив». И Тома возвикна: «Господ мој и Бог мој». По слегувањето на Светиот Дух, кога апостолите ги меша жрепките каде кој ќе оди на проповед, на Тома му падна жрепка да оди во Индија. Тој малку се нажали што мора да оди во толку далечен крај. Но Господ му се јави и го охрабри. Во Индија Свети Тома многумина големци и сиромашни ги обрати во верата Христова и ја заснова таму црквата и постави свештеници и епископи. Меѓу останатите Тома ги обрати кон Христа и две жени на двајца индијски кнезови, Тертијана и Мигдонија, која што беа сестри. Овие сестри беа од своите мажи намачени заради верата, затоа што не сакаа да живеат со нив откако примија крштение, а потоа мажите ги отпуштија. Откако се ослободија од бракот, тие поживеа благоугодно до смртта. Дионисий и Пелагија предходно беа верници, но кога ја слушна апостолската проповед, не влегоа во соживот, но се посветија на подвиг. Пелагија заврши како маченичка за верата, а Дионисий беше поставен од апостолот за епископ. Кнезот Музди, маж на Тертијана, кому што Тома му ги крсти жената и синот, го осуди апостолот на смрт и испрати петмина војници кои што го прободија со пет копија. Така си ја предаде душата во рацете на Христос светиот апостол Тома. Пред својата смрт и тој, како и другите апостоли, беше чудесно пренесен на погребот на Пресвета Богородица. Но бидејќи пристигна доцна, горко зажали, па на негова молба го отворија гробот на Пресветата, но внатре не го најдоа незиното тело. На таинствен начин Господ ја беше зел својата мајка во неговите небесни живеалишта. И така Свети Тома, кој што со своето неверување ја утврди верата во Христовото воскресение, во овој случај, задоцнувајќи, ни го откри чудесното преселување на Пресвета Богородица. Имаме од Бога дом, куќа, неракотворена, вечно живеалиште на небесата, вели видовитиот апостол Павле. Сите наши трудови по Бога на земјата имаат иста цел. Според нашата сила да ја заслушиме таа неракотворена вечна куќа на небото. Некој индијски цар, Гундафор, намислил да созида прекрасен дворец како што нема на земјата. Кога неговиот пратеник Аван побарал искусен мајстор за да му созиде на царот таков дворец,
според Божјата промисла, го сретнал апостол Тома, велејќи му дека тој е мајстор и дека никој друг не може да му го изгради на царот тоа што го сака, освен тој. Тома добил многу злато од царот за изградба на тој дворец. Но што излегол од кај царот, апостолот сето злато го разделил на сиромасите. По 2 години царот ги испратил своите слуги да го прашаат Тома дали дворецот е готов, кој што требало да се гради некаде далеку од престолнината. Тома одговорил: се е готово освен покривот. И побарал од царот уште пари, а царот му испратил. Тома повторно раздал се на сиромасите, па отишол во престолнината по своја работа, т.е. го проповедал Евангелието. Царот дознал дека Тома не го ни започнал дворецот, го фатил и го фрлил во затвор. Таа ноќ умрел братот на царот и царот паднал во голема жалост. Ангелот ја зел душата на починатиот и го проштел низ рајот и му покажал еден прекрасен дворец, каков што човековиот ум не може ни да го замисли. Душата на умрениот посакала да влезе во тој дворец, но ангелот му рекол дека не може, бидејќи тоа е дворецот на неговиот брат, кој му го изградил апостол Тома со неговата милостиња. Ангелот пак ја вратил душата во телото. Кога братот си дошол на себе, му рекол на царот: заколни се дека ти ми го дадеш тоа што ти го побарам. И царот се заколнил. Тогаш брат му рекол: дај ми го твојот дворец кој го имаш на небесата. Царот се зачудил и се посомневал како е можно да има дворец на небесата. Братот му опишал се што се случило и царот му поверувал и веднаш го ослободил Тома од затворот. И кога ги слушнал од устата на апостолот зборовите за спасението и за вечниот живот, се крстил и царот и неговиот брат. Царот и понатаму се трудел со нови милосрдни дела, та и тој си изградил прекрасен дворец на небесата. Господе Исусе Христе, Сине Божи, по молитвите на светиот апостол Тома, помилине и спасине. Амин.